Загрижени за состојбите во такси превозот во Кочани, одговорните служби од полициската станица и од општината организираа состанок со представници на Сдруженијето на такси превозници и поединци што се занимаваат со оваа дејност. Состанокот беше со цел да им се помогне да се устројат работите според законските уредби и со заеднички активности што побрзо да се воведе ред во такси превозот. Според председателот на Сдруженијето на такси превозниците во Кочани, Јо Цекаров, сликата за состојбата во такси превозот е лоша. Се возат нерегистрирани возила, возат возачи без возачки дозволи и без лекарски уверенија. Со тоа го рушат угледот на такси компаниите и представуваат нелојална конкуренција. Над се, се и новите законски одредби кон кои се прилагодуваат превозниците, а што налагаат нови фискални каси, што ќе значат и нови трошоци за лиценцираните таксисти. Поради ова, Каров рече дека од име на Сдруженијето ќе упати официјално барање до Општина Кочани и до градоначалникот да помогнат сите надлежни институции да се усогласат во действувањето. Во спротивно, според него, во вакви услови такси превозат во Кочани ќе згасне. Од полициската станица ја истакнаа потребата за поголем ред и дисциплина и во самите такси компании, зашто само со целосно почитување на законите од нивна страна ќе може да се засили борбата против дивите таксисти. Секретарот на Општина Кочани, Александар Јосифов, на состанокот истакна дека деновиве има засилени контроли на такси превозниците од екипи што се составени од Сабраќајната инспекција и полицијата, а што се во функција на воведување ред во такси превозот. Тој потенцираше дека Општина Кочани е подготвена да соработува со таксистите, зашто само така најлесно ќе можат да се увидат неправилностите и да се работи на нивно отстранување. Инаку, деновиве Општина Кочани излезе со повик до такси компаниите и таксистите со изминати лиценци да ја продолжат важноста на лиценците за вршење такси превоз на патници, како и на изводите на лиценците за возила со кои се врши превозот.